Голем број ученици и средношколци денеска ја посетија книжарницата Викели, која и годинава во Прилеп го организираше саемот на книгата. И покрај тоа што во Скопје овој саем веќе заврши, оваа книжарница реши да го продолжи периодот со саемски попуст за љубителите на пишаниот збор да имаат можност и во текот на оваа недела да си набават книги од своите омилени автори. Овде го продолжуваме најмалку до крајот на неделата. Јас сум многу задоволна. Сите оние кои не можеа да си дозволат или од било која причина не можеа да појдат во Скопје на саемот, значи си дојдоа тука и си ги купија саканите наслови. Тие се добро информирани преку социјалните мрежи, така да мислам дека сѐ се чита. Мотивационите книги особено се бараат. Секогаш најредовни посетители на саемот секоја година ни се учениците од гимназијата Мирче Ацев. Едно големо благодарам за книжарницата Викели, за сите оние ученици кои не можеа да го посетат саемот на книгата, денес имаат можност саканите наслови да си ги пронајдат овде. Задоволна сум што децата многу сакаат да читаат и што ги интересира книгата. Најновите наслови од голем број домашни и странски автори и оваа недела во книжарницата Викели прилепчани можат да ги најдат по пристапни саемски цени. Можеме да ги одбереме своите омилени книги. Па ја најмногу сакам и обожавам да читам од криминалистичките романи, како што се романите на Агата Кристи. Но сепак сакам и од научно-фантастичните жанрови, како што се од Џ.К. Раулинг, Џ.Р.Р. Мартин, Игра на тронови. Па можам да кажам дека ниедна книга не е лоша книга и дека не може да направи човек лош избор кога купува книга. И многу ми се допаѓаат вакви настани кога има многу попусти на книгата. Омилен автор Пауло Коелјо, Гиом Мисо, кој што е прв прогласен за прв француски писател. Голем е интересот за читање книги кај младата популација, но и кај повозрасните, кои сѐ почесто се присутни во книжарницата Викели. Инаку, преку саемот на книгата се негува традицијата и култот кон пишаниот збор. Воедно се поттикнува културата за читање, се јакне духот и се отвораат нови видици.